Тешко повреден моторџија во кочанското село Чифлик и возач од Штип. Ова е билансот од двете сообраќајни незгоди регистрирани изминатово денонокие на подрачјето на СВР Штип. 74-годишниот моторџија од Чифлик, синоќа во раните утренски часови на крстосница во селото, бил соберен од моторот Томос АПН кој го управувал од непознат возач кој потоа со возилото побегнал од местото на незгодата. По укажаната лекарска помош во кочанската болница, бил препратен во комплексот клиники Мајка Тереза во Скопје. Втората сообраќајка се случила на магистралниот пат Велес Кочани на влезот во Штип на клучката во близина на царинскиот терминал. Учествувале две возила, Шкода Октавија со бугарски национални ознаки управувана од 53-годишен возач од Благоевград и патничко моторно возило Опел Астра. Со тешки телесни повреди се здобил возачот на Астрата, 37-годишен штипјанец кој бил пренесен во клиничката болница во Штип, а оттаму и во комплексот клиники Мајка Тереза во Скопје. Од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата потсетуваат на поголема одговорност за безбедно учество во сообраќајот со почитување на сообраќајната сигнализација. Статистичките податоци покажуваат дека сообраќајните незгоди во основа се комбинација од повеќе прекршоци, меѓутоа најчеста причина е сепак факторот човек и тоа подразбира брзо возење, управување на моторно возило под дејство на алкохол, непочитување на сообраќајната сигнализација и така натаму. Тоа не значи дека сите останати фактори се на највисоко можно ниво, меѓутоа сепак факторот човек е тој кој што ги носи одлуките и тој кој што е крајниот одговорен за тоа како ќе биде однесувањето на учесниците во сообраќајот и како ќе бидат текот и безбедноста на сообраќајот. Штипскиот сектор е второ рангиран во државата по бројот на загинати во сообраќајни несреќи. Оваа година на патиштата на истокот згаснаа пет животи. Во овој период зачестија сообраќајните незгоди со мотоциклисти. Само минатата недела две сопатнички на мотор се здобија со тешки телесни повреди. Апелираме и до другите учесници во сообраќајот да внимаваат на мотоциклистите, бидејќи се работи за една голема, ранлива категорија и да ги почитуваат како рамноправни учесници во сообраќајот. Мотоциклистите спаѓаат во групата на учесници во сообраќајот кои најмногу се изложени на опасности во сообраќајот и кај кој ризикот за здобивање на смртоносни повреди во случај на сообраќајна незгода е исклучиво висок. Според надлежните, најчести причини за сообраќајните незгоди со потешки последици се брзото возење и алкохолот.